Со еден клик на веб страната на Министерството за образование, стотици илјади родители и старатели ќе можат да си ја симнат новата апликација за електронски дневник и да ги следат секојдневните училишни активности и оценките на нивните деца. Сѐ што треба да направат е да го внесат истото корисничко име и лозинка што и досега ги користеле. Министерството за образование и наука забрзано работи на целосна дигитализација на образовниот процес. Од сега во секое време ќе имаат брз пристап до информации за распоредот и содржината на часовите на нивните деца, за редовноста на настава, оправдани или неоправдани изостаноци, зададените домашни задачи, добиените оценки, издадените свидителства и слично, сѐ од содржините на е-дневникот. Во апликацијата има архива на сите учебни години, односно родителите ќе можат кога сакаат да гледаат сѐ, не само за тековната година. Во меѓувреме, стручен тим ќе им биде достапен 24/7 за било каква корисничка поддршка. Веќе ја тестираме и се уверивме во функционалноста на апликацијата. Сигурна сум дека ќе биде многу користена, затоа што нема родители или старатели кои не се заинтересирани да го следат и да учествуваат во образованието на своето дете. Министерството интензивно работи и на поставување на уште подобра интернет мрежа, што треба да им овозможи поквалитетно предавање на лекциите на наставниците во ова време на дигитален живот. Дигитализацијата е повеќе од потребна во образованието, а позитивните промени почнаа неодамна, откако учениците и студентите добија можност за стипендии да конкурираат по електронски пат. Студентите исто така на овој начин конкурираат и добиваат сместување во студентските домови, без да трошат време и пари за патување.